Здружението на жени „Нада Михајлова“ и Поетскиот клуб „Овденица“ традиционално по 15-ти пат вечерва организираме настан насловен „Поетска вечер Илинденски секавици 2023“, посветена на празникот престојниот 2 август, Илинден. Воедно, исто така, манифестацијата ни е посветена и на нашата Фотија Стојчевска, членка, која за жал веќе не е со нас, но насловот на манифестацијата е нејзин. Таа, кога требаше да се договараме како да ни се вика манифестацијата пред 15 години, нејзиниот наслов беше најтака најдобар и така ја насловивме манифестацијата и така продолжуваме. Значи, оваа вечер, сѐ во чест на 2 август, Илинден, ќе се случува овој настан. Програмата е составена од три дела. Значи, поетска вечер, како што е насловено, тука ќе има учество, ќе земат поети, има музика и на крај хумористичен скеч. Нашата драмска работилница, која работи интензивно, исто така ќе се претстави со својот скеч. Имаме гости на вечерта. Гостите ќе ни бидат Никола Костовски од, и требаше да ни биде гостин и Мице Дудучки, ама од здравствени причини тој не може да дојде оваа вечер. Ни посакува сѐ најубаво, не поздрави и тој е наш драг гостин, у секоја прилика ни гостува, пишува многу убава поезија, како сите што знаеме, но за жал оваа вечер не можеше да биде присутен. Така да имаме гостинка, девојче од Српски вез, Јована, таа ќе се претстави со две песни. Нашите музичари, Раце ќе пее две песни исто така, придружуван од Стевче Китановски и од Ваце, од Владислав Ангеловски, тие ќе го придружуваат, така да сѐ на сѐ оваа вечер сметаме дека ќе биде предизвик за сите кои ќе бидат присутни овдека заеднички да го одбележиме престојниот наш македонски празник 2 август, Илинден. Нада Михајлова интензивно работи на своите активности. Еве сега ова е, ние, нели, имаше застој поради корона, поради тие причини што одложувавме многу настани, али сепак се снаоѓавме некако да настаните кои се поврзани со нашите програмски активности, ние ги реализиравме. Во континуитет, еве сега, значи, ова што е манифестацијата вечерва, потоа ќе имаме околу 11 октомври, па за 11 ноември, па 8 март, вечер на жената, така да тие се ни така позначајни и поголеми. Сите се значајни манифестации на нашето здружение, ама така тие, еве, да кажам, како некои позванични настани.